Претставници на неколку институции и претпријатија во Западна Македонија на дводневниот семинар во Леуново расправаа на тема „Проценка на ризици“, организирана од Дирекцијата за заштита и спасување во соработка со Данската агенција за управување со вонредни состојби. Шабан Салиу, директор на Агенцијата за заштита и спасување, нагласи дека проектот започнал да се спроведува во 2011 година и истиот е со практични искуства во полето на проценка на ризици од катастрофи. Она што и наша цел е во теоретскиот дел да се стекне со подобри знаења, материјални, технички средства и опрема постојано ги надградуваме. Владата на Република Македонија во одреден поголем дел донираше, односно овозможи да се набават поголем дел на материјално-технички средства и опрема и соработката во тој дел со Данската агенција за вонредни состојби, кој во изминатиот период преку нивни донации овозможи збогатување на оваа сфера. Мислам дека као Дирекција за заштита и спасување Република Македонија постојано ги наградува сите потенцијални сили при одредено справување со природни несреќи од поголем размер, како на локално ниво, така и на државно ниво. Шефик Мухиќ, кој е професор и експерт од областа за заштита и спасување на катастрофи, истакна дека на овој семинар ќе се разменат искуства кои се практикуваат во Западна Европа. A u početku smo puno donirali materijal koji je bio neophodan za izgradnju kapaciteta vaše službe. Многу дониравме во вашиот буџет за изградба на капацитети на вашата Дирекција за заштита и спасување. Посебно дониравме во системот Аргус, а сега работиме на трансфер на знаења и искуства кои се применуваат во Европа, Америка, Канада и Австралија, кои со успех може да се применат и на Балканот. Тој дел е во рамките на трансверзалните искуства. Целта на овој семинар е да им помогнеме на вашите луѓе да ги усвојат знаењата и искуствата кои веќе постојат во светот и да ги прилагодат. Со тоа би се намалил ризикот од катастрофи кои може да ја погодат Македонија и да дадат одговор таму каде што со превенција не може да се дејствува. Našim ljudima da usvoje znanja i iskustva koja već postoje. На отворената дебата, учесниците разговараа за постојаната пракса од областа на интегралниот пристап за проценка на ризикот и катастрофи.